Почнеме? Може. Добар ден на сите. На почеток да ви се заблагодарам за присуството за оваа пресконференција во чест на најавата за одржување на 63-тите меѓународни рацинови средби. Со мене денеска се професор доктор Весна Мојсовска Чепишевска и госпоѓа Снежана Бошевска, кои што се член на Организациониот одбор на овие рацинови средби. Од фактички од неделата, од 31 мај, општина Велес почна да го чествува овој великан со атлетската трка „Трчај за Рацин“, а чествувањето ќе заврши на 16 јуни, а до тогаш имаме бројни литературни, научни, уметнички и спортски активности. Традиционално, секоја година на 13 јуни општина Велес испрати делегација на местото каде што загинува Коста Солев Рацин, заедно со делегации од Кичево, од други здруженија, ќе дадат почит на овој великан, додека главните настани, поточно главната вечер ќе биде на 15 и на 16 јуни, кога ќе се доделат Рациновите и почесното Рациново признание. Поддршката од страна на општина Велес е 600.000 денара и од страна на Министерството за култура и туризам 620.000 денара, значи оваа година имаме 1.020.000 денара за организирање на овие Рацинови средби. Упатувам благодарност до министерот, до Министерството, до целиот Организационен одбор за организирањето на овие голем број на активности, така да, за да не кажам и јас сѐ, се договоривме професорката Весна да го обзнани добитникот на Рациновото признание, а додека Снежана да ја испрезентира програмата, што значат одбележувањето на овие 63-ти Рацинови средби. На крајот, доколку има прашање, јас би одговорил или па некој од комисијата, која што е составена, како што кажав, од овие две прекрасни дами, професионалци, и уште имам уште две дами кои што ќе ги соопштиме ние. Благодарам.